Господски живот на затворениците од казнено поправната установа затвор Охрид се хранат како богови со највкусната риба белвицата, која ги задоволува апетитите дури и на најприбирливите гурмани. Бидејќи Охридското езеро нема стопан, рибата од мрежите кои ги запленува полицијата се носи во Охридскиот затвор. Директорот на установата потврди дека на осудениците им принесуваат богата трпеза исклучиво од белвици. Оти им било страв да не им залетне од другите риби кои завршуваат како улов. Спортските риболовци гневни, ендемичните видови риба, пастрмката и белвицата се пред истребување велат и треба да се стават на црвената европска и светска листа на загрозени. Државата го остави Охридското езеро без концесионер. Една година никој не се грижи за зачувување на рибниот фонд. Напротив, бидејќи стопан нема, се врши масовно рибокрадење, а никој досега не одговарал за недозволен риболов, иако тоа е кривично дело според член 229 од Кривичниот законник. Полицијата само ги запленува мрежите, а уловената риба се носи во Охридскиот затвор. Ова година од страна на надлежните институции не е поднесена ниту една кривична пријава против познат сторител, односно сите кривични пријави што се поднесени од страна на полицијата се поднесени по непознат сторител. Тоа значи нема да го сузбие недозволениот риболов, односно рибокрадството. Мора да се штити рибниот фонд, да се поднесуваат пријави по познати сторители, а не само да се прибира, односно се прибираат мрежите и рибата да завршува во затворите. Мора подхитно нешто да се преземе. Димитриевски вели дека Охридското езеро не треба да се издава под концесија најмалку 10 години, а потоа да се направи студија за улов на одредена количина риба. Актуелната законска регулатива која го дефинира работењето на концесионерите е жив грабеж. Концесионерот има право да фрла на повеќе од 30 км мрежи само за еден вид риба, односно треба да го прегради езерото од Струга до Свети Наум. Така да ова ни личи на нас како ако се додели концесија за стопански риболов, му се дозволува на волкот да го штити трвот. Државата нема никаков економски бенефит од концесионирањето, затоа што со ваков начин на стопанисување во касата се сливаат околу 6 милиони денари, додека пак државата по основ на субвенции и вештачки мрест им дава на концесионерите повеќе од 14 милиони денари годишно. И во една ваква ситуација, дневно на црно се ловат од 500 до 1 тон риба. Велат спортските риболовци.